Денес во организација на Сојузот на ротари клубови во Македонија и со поддршка на Пакомак се организира акција, екоакција за чистење на јавни површини во цела Македонија. Синхронизирано почнува од 10:30 во цела Македонија, во 13 градови. Вкупно 18 сите клубови од Македонија се вклучени. Идејата е прво, добро, да се исчисти некоја јавна површина во секој град, меѓутоа и да се подигне свеста на населението за екологија и за чистење. И исто така, освен чистењето, ќе се врши селекција на отпад, што понатаму се надеваме ќе биде еден тренд кој што ќе биде следен од цело граѓанство.